Од околу 5000 обштествени станови колку што имало во 90-тите години, во Битола останале околу 370, чии носители на собственост мора до 31 декември да поднесат барање за откуп на становите, информираат од јавното предпријатие за стопанисување со станбен и деловен простор. Во Битола баравме бидејќи имаше поизразити случаи, луѓе што не платиле 10 или 15 години станарина и имаат долг и голема камата, и се обративме до секретаријатот, односно до влада на Република Македонија, барајќи да се намали барем 50% од севкупниот долг. И мислам дека владата излезе во пресред и долгот, значи, дава попуст од не 50, туку 70%. И на долгот и на камадата 70% попуст. Се со целот да се реши прашањето на овие што се, бидејќи на овие лица, кои сакам да напоменам дека сепак се лица кои останале во стеч, после стечајот во нивните фабрики, останале социјални случаи или лица со ниски примања. И затоа сакаме да го затвориме овој проблем. Согласно неодамна донесените измени на законот за домување, граѓаните имаат можност или да го откупат станот во готово со што ќе имаат попуст од 70% или да го отплаќаат на рати во рокот 40 години. Ако ги откупуваат на 40 години, попустот нема да важи, значи на долгот и на каматата. Но и во овој случај е поповолно, бидејќи сакаме да си го решат станбеното прашање, односно да си ги купат тие станови и да си ги имат во своје владение, во свој имот. Во спротивно, значи после нова година, тоа ќе, ако не се одлучат на било која варијанта, тоа ќе треба да склучат само договор за закуп на станот, односно ќе бидат само кирачи. Во Битола дел од станбениот простор во обштествена собственост се станови, а дел се куќи. Во зависност од нивната големина, местоположба и година на изградба, кријата ќе изнесувала околу 700 до 1000 денари, додека пак за откуп ќе се плаќале околу 50 до 60 евра за квадратен метар. Проценката на становите јавното предпријатие за стопанисување со станбен и деловен простор ќе ја прави бесплатно.